Несилнички. Со целосно газење на волјата на народот тргнаа да го менуваат името и идентитетот. Ова беше една од пораките кои ги испрати лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски на вечерашната 27-ма поред годишна конференција на Унијата на млади сили. Мицковски посочи дека она што најмногу боли е тоа што во очи го лажат и понижуваат народот, додека ја кршат кичмата, додека го стегаат ременот и го одземаат воздухот. Истакна тој од македонскиот народен театар. Не може да биде годината што изминува успешна. Ако га знаеме дека посегна за нас по најсветото, по името на нашата татковина и по нашиот идентитет. И онака насилнички, со целосто газање на волјата на народот, тргнаа да го менуваат. Најлажниво креваа димни завеси, праве операции, се препелкаа во собствената жива кал, само за да го намалат срамот. Ама срамот со промената стои, останува, не се трга таа лузна испишана во душата на секој македонец. Лидерот на опозицијската ВМРО ДПМН се осврли на лошата економска политика која ја води власта. Истакна дека сиромаштијата галопира и дека наредната година, исто како и оваа, ќе биде катастрофална и погубна. Мицковски се осврне и на правниот систем во државава, кој според него е во распад бидејќи политиката управувала со него. Се задолжуваат, но никаде ги нема парите во реалниот живот. Нема проекти, нема квалитетни реформи. Пари се земуваат, а парите не се трошат за проекти. Тоа значи дека парите се крадат. Животот станува потежок. Индексите на трошоци, индексите на цените на мало растат. Порано во продавница можеше да се купат намирници за 500 денари. Денеска 1500 се малку. Тоа е она што го мачи народот, што го тишти. Немањето пари, ниту перспектива. Тоа е реалниот проблем на реалниот граѓани на Република Македонија. Со зголемените даноци се врши атентат врз бизнисот и куповната моќ на граѓаните. Голема лага е тврдењето на владата дека ќе се зема од богатите за да се даде на посиромашните. Мицковски во својот говор упати порака до граѓаните, каде вели дека ВМРО ДПМН е разбудено, на нозе, помеѓу народот, и ја запали искрата која ќе ја донесе зората која ќе ја победи црнилата кои надвиснале над Македонија. Истакна тој и посочи дека ќе победат на председателските, но и на предвремените парламентарни избори.